Синоќа околу 23 часот на бензинска пумпа во село Порој забележано е патничко возило Опел Калибра со тетовски регистарски таблици, што го управувал 35-годишен тетовец, а во кое сопатник бил 47-годишен жител од Порој. Двајцата се легитимирани и приведени, а возилото, поради непоседување на документи и заради лажните таблички, им е одземено за натамошна постапка. Тетовецот, инаку, на 23 минатиот месец избегал од казнено-поправната установа Идризово, каде требал да доиздржи уште 3 години и 10 месеци за тешки кражби и разбојништво. Денеска тој ќе биде предаден во затворот. Вчера избувнал пожар во атарот на тетовското село Нераште, односно во местноста Жогиновце, долж железничката пруга. Опожарени се околу 500 метри сува трева, нискостеблеста шума, багрем и даб, како и еден железнички праг. По час и половина пожарот е локализиран и спречено е негово натамошно проширување. Пожарот кај село Вратница, општина Јагуновце, и по неколку дена од избувнувањето сѐ уште е активен. Во неделата е интервенирано и од воздух, а локалните власти повторно бараат вклучување на авионите. Во гаснење на пожарот учествува местното население. Активен пожар има и во местноста Митрови Крсти, информираат од Центарот за управување со кризи. Горат остатоци од стара сеча. Нема опасност на проширување на пожарот, а на терен дејствуваат вработени во Шумското стопанство Гостивар.